Добар ден. Добар ден. Добар ден, драги дечиња. Сигурно се сеќавате од вчера. Јас сум учителката Марија и денеска ќе зборуваме за сетилото за вид. Но првин да повториме што научивме вчера. Вчера учевме за нашите сетила. Тие се 5: сетило за допир, сетило за вид, за вкус, за мирис и за слух. Така. Малце повеќе научивме за сетилото за допир. Да. Тоа се нашите раце, нашата кожа, со неа допираме. И сега може да почнеме за сетилото за вид. Одлично. Дали, Сетилото за вид Имаме презентација. имаме, да. Ајде да видиме. Ето. Еве. Сетилото за вид се нашите очи. Со нив гледаме многу нешта, со нив може да ги видиме предметите што се движат. Да. Со нив може да ги видиме боите на светот, да видиме кога нешто се движи, кога нешто стои. Да. А дали знаете дека кога ќе ги затвориме очите, нема да може да гледаме? Ајде да пробаме. Ајде да видиме. Ајде. Првин да го затвориме едното, Аха. гледаме, но не така добро. Потоа ќе го затвориме и второто. Сега не гледаме ништо. Да, не гледам. Темница. Да. Но меѓутоа, дали знаете каква боја на очи сите ние луѓе имаме? Па Има најразлични. различни. Зелени. Еве, например, Марија има зелени, мојава Зелени. кукла има сини Сини. очи, кафејави. Црни. Црни. Добро, црни не постојат, мислам, но темно кафеави. Темно кафеави. Темно кафеави. Темно Да. кафеави. А дали знаете зошто ни служат вегите, трепките, капакот? Па, Да, за да веројатно никои непријатни чистички не влезат во нашите очи, со тоа што... Точно. Да. Значи ни служат трепките, капаците и вегите да не ни влезе прашина, потта, јаката светлина. Така. А зошто ни служат солзите? А за да ги прочистат очите? Да. Да ги прочистат очите. Точно. Така е. На сликава може да видиме што се може да видиме со сетилото за вид, односно со нашите очи. Може да видиме како некој трча, како скока, како плива, може да ја видиме прекрасната природа, може да видиме животни. Сето тоа ни го овозможува сетилото за вид, односно нашите очи. Да. Змија можам да видам таму исто. Точно. А Куќа, дали маче. куќа, маче се. Дали треба долго време да седиме на компјутерот? Треба. Не, Лука, не треба. Па не треба, не. Сгреш. Не треба Се да. извинувам. На компјутерот и на телефонот треба да седиме нормално, но определен Време. период Да. од денот. Затоа што ако седиме подолго, ќе ни се случи да треба да носиме очила. Да. Тоа значи дека видот ќе ни ослабне. Но меѓутоа, дали знаете дека слепите луѓе користат бело стапче Да. за да се движат, за да подобро се движат. Тие кога се движат на улица, исто така има семафори кои што сигнализираат, им даваат Звучен звучна сигнал, сигнализација. да. За да може да знаат кога е зелено. Но кога кога е црвено. црвено и кога е жолто, за да може да се припремат и да ја поминат улицата. Точно, за сонце, за заштита од сончевите зраци, носиме наочари На очари, за да. сонце. А дали знаете дека слепите луѓе, бидејќи им е оштетено сетилото за вид, им се развиени многу повеќе другите сетила? Да, Така. така. Слухот, мирисот. Да, Вкусот. исто како ние, така и слепите луѓе сакаат да читаат и за нив е создадена Да, брајовата азбука. Да. Таа е создадена со мали црни точки кои што се истакнати Спакнати, да. и со допирот на дланката над книгата и со прстињата напред така читаат. А дали знаете дека и животните исто како нас луѓето гледаат Па нормално? нормално, да. Жабата има тие гледаат на поразличит начин. Жабата го гледа само тоа што се движи. Додека ако мувата не се движи, таа нема да Не може може да да види. ја лапне и ќе остане гладна. Гладна. Да. Интересно е за бувот, тој дење спие, а навечер лови. Тој така е привикнат, неговите очи се како огледала кои рефлектираат светлина во ноќта. А орелот, дали знаете дека орелот има 8 пати подобар вид од нас луѓето. Да. 8 Да, пати. да, дури 8 пати. Да. И додека лета високо на небото, може да го види својот плен, дури она мало глувче да го фати од висината. Јас сум слушнал за соколот, нели викаат старите, имаш око како сокол. Имаш очи, да. Но сепак орелот е некој што има најдобар вид. Да.
Сега нашата учителка Дани ќе ни каже неколку игри. Ќе играме? Ќе играме, да. Освен што ние ќе играме, можете другарчињата наши дома да играат. Здраво другарчиња, супер сте не гледале вчера и се надевам дека цела недела ќе се гледаме и ќе се дружиме. Учителка Марија ви напомена дека очите се исто едно од сетилата кои што се многу важни. Да. Значи кога ќе ги затвориме очите ништо не може да гледаме. Со нив гледаме многу работи. Дури можеме да видиме предмети кои што се движат или кои што се статични или стојат на едно одредено место. Така е. Како ние. Јас направив една играчка дома. Можете сите вие си правите играчки, не мора секогаш да купуваме играчки. Токму така. Овде ќе пробаме нешто интересно. Ова е едно штрафче кој што јас го ставив на цевка и има длабнатина. За да провериме колку е важен нашиот вид, тоа ќе го направиме со оваа игра. Дома можете да ја направите или на поинаков начин. Со прстен едноставно може тоа да го пробате. Еве, на пример, кој сака од вас да проба? Марија. Ајде, Маца. Ајде. Јас тебе ќе ти дадам моливче, Добро. а јас ќе земам едно стапче. Кога предметот ќе го оддалечиме, односно ова штрафче, Добро. со едната рака го држиме на одредена оддалеченост. Нашите очи се многу прецизни во одреден момент кога треба нешто да погодиме. Овој предмет во моментот е моето стапче, а ти моливчето ќе го имаш. Ете така. Значи ќе пробаме со нашиот вид да го погодиме кругчето, Аха. односно шуплината од штрафчето. Еве. Нели? Да. Ама тоа е многу полесно кога гледаме со двете очи. Да. Ако гледаме Знаеме со да едно намигнеме? око, Знаеме. Ајде Еве да ќе пробаме. како пиратите од Кариб. Еве, веднаш успеав. Малце потешко и ни треба Малку повеќе време, потешко, да. нели? И поголема концентрација можеби. Ајде, Лука, ти да пробаш. А замислете, кога овој предмет кој што го држиме во едната рака, не е важно дали ќе биде моливче или нешто друго, ќе го движиме и потоа со едното око додека мижиме да можеме да го Успиеме. погодиме предметот, Сега односно во длабнатината. Ајде, Лука. Ајде да видиме. Ајде сега ќе го пробаш на цело. Многу голема концентрација ни треба, Треба, нели? треба, да. А кога би го движел предметот? Ајде. А кога киде тоа многу побрзо, тогаш многу повеќе време ќе ни треба Така. концентрација. Така. Пробајте, дечки, играјте дома, вижбајте ги вашите сетила за вид. Одлично. Ова беше навистина интересна игра. Да, може да си ја направите и дома. Огледалце. Да. Секое утро, па и денеска, а и не Да. мора секое утро. Прво наутро кога ќе се средуваме, пред нас е огледалцето. Токму Така. така. Мора да се видиме Кога ги миеме забите. за да се средиме. Да, кога Така миеме е. лицето. Дали некогаш сте посветиле многу повеќе внимание да се гледате пред огледало и да ги забележите вашите очи? Да. Да. Да? Да. Супер. А дали сте ги нацртале некогаш вашите очи? Па не. Можеби порано. Кога сте биле? Кога сме биле многу мали. Многу мали. Многу мали, да. Ајде вака, сега јас донесов едно огледало. Марија има прекрасни очи. А, ви И благодарам. Марија сега ќе се гледа во огледалото и овде ќе си ги нацрта своите очи. Но, кога ќе се гледаш, треба да внимаваш, значи да ја користиш и бојата како што се твоите очи. Па моите се сиво-зелени. Супер. Еве, затоа Да. имаме Ајде, зелено. биди креативна, Добро. имаш се, фломастерче и нацртај Целото ги. око? Леле, па јас нема да успеам Ајде, да го Марија. нацртам. Па добро, така како што ти го гледаш во огледало. Ти добро црташ, Марија? Не. Ни јас. Леле, навистина? Ние повеќе пишуваме и раскажуваме. Ајде ќе играме една друга игра. Овде имаме картички. Добро. Лука, јас и ти ќе играме. Ајде. Застани од другата страна. Значи картичките, ова игра се вика, може секако да ја крстиме, но користејќи го нашето сетило, треба да повториш се што ќе правам јас. Значи картичките се наместени идентично. Добро. Сите исто. Сега јас ќе пробам да ги променам местата на картичките, а ти внимателно ќе нављудуваш и истото ќе го повториш. Исто како што вие. Да. Добро. Има некоја сина појава. Сила.
Можете да си играте и со други предмети дома. Опс, падна Немаме около. доволно место. Ево. Еве. Дали е исто? Одлично. Да. Ајде, повторно. Можеме да Сега јас забележиме? Може да Ајде. направам. Ајде. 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 Веднаш следам, значи многу внимателно и си играме. Супер, супер. Можеме, еве уште еднаш, да пробаме. Ајде, Лука. Еве. Супер. Вака можете да си играте колку сакате. Дома можете ова да го направите и со играчки. Имате и коцки во различна боја. Тие можете да ги редите и во висина, па секогаш да ги следите. Имате братче, сестриче, па пробајте така да си поиграте и со Еве и нив. Марија е готова со нив. Марија си го Да, нацрта ево моето окото. око. Браво, Марија, кој рече дека не знаеш да црташ. А вие за Супер домашно си. може да си нацртате вакво едно окце, сите. Да, дечиња, гледате се во огледало гледајте се и и нацртате цртате. се. И имаме една многу интересна игра која што овде не знам баш дали ќе може да ја изиграме, но сите ние многу ја сакаме. Сите генерации сме играле. Криенка. Криенка, миженка. Миженка. Да. Како Може. се играше, нели? Жмурка. Да. Жмурка, Така е. едниот ги брои. Едниот брои и ги затвара очите, а сите други другарчиња се кријат. Потоа Ги треба да ги бара. Треба да најде, ги најдеме. нели? Така. Да. Ајде, ние тоа ќе им го оставиме за една домашна задача на другарчињата. Значи, не знам дали ќе можете да си најдете толку многу другарчиња во ова време за да си играте надвор, но размрдајте ги вашите родители, повежбајте малце, крите Така е. се. Дома има толку интересни места за криење. Супер е. Пробајте, нека бидат вашите родители тие што ќе мижат, вие сокрите се, но внимавајте тоа да бидат безбедни места за криење и потоа нека ве тражат. Па сменете ги улогите. Така. Нека ви биде забавно, нели? Така А е. јас имам уште една идеја. Може секој дома да си направи една игра, односно да земе еден лист, многу едноставно, и да разгледува низ домот и да запише сето тоа што го гледа. Па можеме нешто кое што никогаш не го забележал, некое топче скриено таму во ќошот, ќе го најде за прв пат. Да, Така, или да точно. ги нацрта очите на сите членови на фамилијата. Може, и тоа. Може. Значи имате Очите. многу интересни идеи. Ето така. Денеска, еве, забавувајте се, па утре се гледаме повторно. Ето така, Чао. дечки. Одлично. Чао. Благодариме многу на часот, беше навистина интересен и научивме толку многу прекрасни, интересни работи за нашето сетило вид. Така да се гледаме утре. се гледаме. И Утре. исто, за на крај, можам да ви кажам дека можете многу интересно да изработите слагалица. Ние ви донесовме овде една сложувалка, но можете и дома да ја направите. И сечете една убава слика која што вас ви се допаѓа, подредете ја на коцки и Одлично. истата после спојувајте ја. Так, супер. Развивајте го сетилото и помалку пред компјутер. Да. Супер, дечки, одиме со джингл и потоа се гледаме во следниот час.